Штубани, добре дојдовте во новиот серијал на интервју на Охрид Нјуз. Пролетното издание го започнуваме со ведри теми, ќе зборуваме за уметноста и токму тоа е поводот што денеска во студиото наш гостин е Рубен Сновски. Добре дојде. Добре најдов. Познат на пошироката јавност и како обштествено активен своевремено, меѓутоа денес, како што најавив, ќе зборуваме за уметноста, а поводот е 100 години од раѓањето на еден од најголемите синови на Охрид, а ваш татко, Вангел Нововски. Да, и благодарам на поканата и чиј задоволство што посветите и вие внимание на овој повод, на овој јубилеј, бидејќи значи, покрај институциите потребно е од појки избори да пристигнат интересот и одбележувањето и до појке места да стасат таа информација. Значи, затоа сум им благодарен и изразам задоволство пред се. 100 години, како што напоменавме, од раѓањето на Вангел Наумовски, човек кој остави зад себе извонредни дела за кои зборува светот, не само во ликовната уметност, тој беше сестран уметник, имаше свои обиди во пишувањето, пишуваше поезија, исто така беше и музикален, имаше добар слух. Како Рубенс го памти Вангел? Па тоа е многу долга приказка, затоа што сум го видел во многу светлини и во различни прилики, меѓутоа во сите светлини се еден сублимат, ако направиме, за цело време можам да кажам дека посебна појава, нешто ми беше татко, туку беше посебна појава и за нас како фамилија и како деца. Значи, секој напред од времето со силна интуиција, која не е само за уметноста, дали е репродуктивна или продуктивна, без добра интуиција, не може да биш ни уметник, ни репродуктивец. Меѓутоа и во животот е потребна интуицијата, тоа имаше комплетно таа интуиција. Имаше храброст да се осмели, да се дрзни, што викаше тој, да преземи нешто, да стори нешто што вообичаено од просек на размислување не би го сватил тој или не би го одобрил. Ама тој викаше, не знам, имаше еден хит порано песма, важно да се прескокат и жиците така и бариерите и тоа беше тоа наше. Имаше интуиција, смелост, но имаше и дарба пред се. Сето тоа во еден коплен след на му помоши и го водеше напред. Наше. Како родител одлишен, како хуманист, прекрасен хуманист, значи сочувствуваше со сите греви, со сите жалости од поблиската околина до во света што се случуваше. Но и организатор. Ево ќе кажам во приликава, мало луѓе знаат дека на мало им останало осеќавање, многу не знаеле дека долги години тој во нашиот салон, горниот дел од куќата, и беше салон. И тој го крсти салон на пријателство. Тој донесе странски уметници што никој па не дошли во Охрид. Значи, донесе Росарио од Шпанија, донесе Тркулја од Белград, не знам, англискиот и ноу, значи, организираше изложби. Меѓу другото, го донесе Јосиф Генералич, кој беше врв на наивната уметност во Југославија, врв на Хлебинската школа, како најпозната школа за наивна уметност, и со, така да речам, со благодарение на татко ми дојде во галеријата која имаме тогаш во музичкото училиште, а беше директор Цветан Гроздов во нашиот академик. Извонредни времења, извонредни дела, затоа сведочат и бројните изложби не само во Охрид и во Македонија, туку и надвор од Македонија, кои не остана незабележени од светски мија. Еден дали има извонредна изјава, импресиониран од тоа што го видел во Париз своевремено од Вангел Наумовски. Свести ли бевме тогаш како општество и денес, свести ли сме што всушност ни остави овој голем уметник нам во наследство? Да, јас со задоволство можам да кажам дека уште тогаш, уште во времето на неговото пробивање или веќе првите дострели во јавната критика, во стручната критика на ликовните критичари
како од Македонија и Југославија и по широко светот. Имаше, значи, одзив, дури и добар прием во нашите средини. Се зависи од луѓе до луѓе, меѓутоа за цело време мислам беше доволно свесна и одговорна нашата заедница. Почнувам од градот, па Република Македонија и ќе кажам Југославија. Што се однесува до Салвадор Дали, во овој ден имаше, дали се веката лексикон Македонија, не знам, дечкото од Скопје скоро имаше изјавено. Имаше кажано дека после изложбата во Париз, која посетил Салвадор Дали, значи најнош Вангел прави бум и од таа изјава натаму тргвит. Не е точно. Салвадор Дали не дојде случајно ке анонимус. Дотоа Вангел веќе имаше излагано широн светот, значи во Рим, во Лондон, во Загреб, во Париз и така натака, во многу метрополи и веќе има писано видни светски имена, да почнам од југословенските, од Ото Бихали Мерин, па загребските историчари, ликовни критичари, како што се Борис Келеман, Нада Крижич, Тонко Мароевич, и не можам сите да ги набрам, меѓутоа од Франција Анатол Јаковски, не знам, од Италија, значи веќе и беше многу, многу писано до изложбата во Париз, фактически. Салвадор Дали веќе знаеше за кого се работа. И изјавата е, ево сега ќе ја кажам, тоа првата изјава е малу анекдотична така, нали, присутните од конзулатот од амбасадата југословенска, опрашуваат господине, што мислите де? Па што мислам, без сомнение, виката, најдобриот светски уметник на денешницава. Се разбира после мене, во него стил. Е, после ја дават она стручна изјава, дека ако припаѓат, или така, како смести во наивата, за да го пласират во светот, меѓутоа, него сврстувам со она класична наива југословенска, и не можам да го цитирам сосем, и кажа дека нешто имат појке од тој, и нешто и научно имат. Значи, една добра критика, но самото присуство, самото доаѓање на Салвадор Дали на изложбата, значи големо признание. После разбрав и од други избори дека тој фактички не дал многу комплименти на ниједен од колегите, овде дал комплименти, што во секој случај значајно многу и остани во историјата. Јас спомнавте Италија, особено драг на италијанската јавност и критика, бројни награди таму, бројни награди во земјата и широм меридијаните во светот каде што излагаше Вангел Нубовски. Меѓутоа некако останува впечаток дека беше исклучително почитуван во Италија. Да, значи не можам сите да ја набрам моментов, тоа треба да земам, значи запис. Меѓутоа ако стане збор за Италија, значајна е можна таа награда Академија Италија се викаше, не знам, од Рим беше или како. Значи, таа награда ја доделува еднаш или годишно така. И, знам, беше поканат и татко ми се чини, и заедно бевме дали по таа прилика и друга да ја земи. Значи, значајна награда. Сега не можам да реагирам на светско ниво, што носи, меѓутоа, во секој случај, ако там е збор за Италија, Италија е земја на културата, со институции кои се перфектно поставени. Од стручно до етичко ниво, така да многу значаја награда. Стојат таблетата, мислам, плакатата и сега од Македонија имат значајни награди, нерешки мајстори, потоа духовни воени, тоа беше од една манифестација во Струга, во организација, сега не знам, тука беше Светлана Христова Јелци со многу поети и академици. Има и Охридската седмоноемврска награда. И сега ќе ви кажам за највисоката македонска награда на ниво на Македонија. Тоа беше 11 октомври, октомвриска награда. Која е одби? За одби затоа што му се доделуваше за животно дело. Ето, тоа е една анекдотите со Вангел. И му се увет од центарот за награди. И кај вака и вака те планираме за овогодишна октомвриска награда за уметност. Дали ќе се сложиш така? Тоа му нека не. За животно дело не мојка. Како не? Зашто се чудили? А
А викам, моите води уште течен за живот, не сум завршил, викам, имам уште многу да кажам, уште многу да заработам, потака за животно дело. Што до сега не ме градите за изложби во минатава година, во предходните две години во Риму, Париз. Значи, имате повод, ако сакате да наградите, конкретно за остварување во минатава или предходните неколку години за животно дело, благодарам. И буквално вака ја рече, моите води уште течат, уште ќе се оддам. Ја прими некогаш таа награда, ја доби? Не, не, па не одби. Значи, зато ти така, се ува, нали ќе ја примиш. Така се случи сега, Боб Дилан не ќе да прими, нели, Светската награда, Нобелова награда за... Да, за поезија, да. Па после ја зел, не е важно, зато мора да се консултира така. Така е. Не ја прихвати. Да. Каде се има дела на Вангел Лубовски, ни светот, имате некаква евиденција? Во голема мера, значи, сите години, скоро да имаше слика, што не ја фотографиравме, тука јас, ајде, буќе, бе вклучен, меѓутоа и сам јас се сеќавам, прво купи еден Киев мал апарат, значи, тоа беше собранен човек и све снимаше. Јас бев в Скопје, на студии, на Средно и така, меѓутоа и јас сликав, имаме богата фотоархива. И не, во најголемиот дел, сликите стоят кај се состр. Барам во то време, кој ги купил од галерија во Париз, во Минхен или ваму таму, значи имаме во голема мера, но ако стане збор за нешто позначајно како колекција на слики, јас ќе спомнам едно од најзначајните колекции, колекцијата на Хрватскиот музеј за наивна уметност, која ми се чини најбогата колекција, Македонија нема таква за жал колекција, ама има тоа. Таа колекцијата ние ја кртиме со татко ми, колекција Перо Мостро. По докторот Петар Мостро, кој собра сили и одлучност, ја со договор со татко ми ја направи таа колекција од 14 слики, од кои се 11 така форма 60 на 60 можна, а другите се поголеми така метри 30 значи, и тоа е една прекрасна колекција, ретка колекција, светска колекција. И ја задржав во Охрид благодарение над Петер Мостова и се надевам, како што тече да говориме, ќе видите изложена во организација на музеот Охрид, Охридскиот музеј. Веќе се почнати со постапка, добија средства од Министерство за култура. И веќе е постапката и со Костнава болница за позаимување на колекцијата. Би требало да биде во теков на лето, не е дефиниран датумот, изложена во куќата на Робевци. И да биде, да излезе тоа на виделина да видат поголем. Ке биде тоа извонредна можност за помладите генерации, за сегашните генерации, меѓутоа и за сите љубители на уметноста да ја видат уметноста на и како сознание, и како инспирација. И тоа морам да кажам, бил инспирација за многу млади луѓе. Не само со стилот, многу работеле во негов стил, пробале така, дури имаме и подпишвање со него, имаше е друга димензија некоја. Меѓутоа, инспирација кон самата дејност уметност. Значи, се сеќа, многу млади луѓе посегна по платното и почетките инспирирани. Едноставно покажа дека и од нашите средини може да се роди уметност и од нашите средини може да се излези надвор во светот, да се стане познат и мислам дека одлична инспирација беше и уште е. Да. Има некоја енергија во Охрид, постојано имаме уметници, постојано се црпи инспирација од ова полнебе. Што го инспирираше Вангел Лубовски? Што беше неговиот најголем мотив кој пробајува низ делата, ова како може да се сега ќе го цитирам него, па ќе продолжам. Тој секо потврдеше дека инспирацијата е во човекот. Во моментов или во одредени моменти може да те инспирират како блесок различни работи. Од лик, например, многу луѓе не знаат, Бетовен, композиција за Елиза, многу популярна во основните музички училишта, сите да се свират. Дури јас, долго време, не знаев што е инспирација. Се мислам дека се работа за некоја љубовна Елиза, девојка некоја. После на факултет, јас чувавме вистинската приказка. Фактически, Елиза било девојче која живеело во близината на Бетон, во Потрон било болно. Тешко болно. И фактически, Бетон ја пише осечувство. Значи, имат разни инспирации. Е, сега. Ако зборе по некоја хронологија, првите уметнички дела што ја видел, Вангел, се од пекарот Лазо, Лашка Мала некаде, и од берберот, да не згрешам, Илче Бербер се викаше. Берберот имал
во Бербелицата слики, а Пекоров исто. Значи, тој по негово кажување, дури биха ли мерени во книгата, ако има запишено, затоа ги упатувам сите што сакаат да дојдат до некои по-конкретни, по-точни податоци, да прочитат книгата, монографијата за Вангелот од Отто Биха ли мерени. И понатаму, инспирација му се иконите и фреските, нели, дедо Мио работал во црквата Свети Ѓорѓија. И тој како дете често престојувал, а нарочно затоа што рано останал сираче, баба ми Булина умрела многу рано, и често бил со татко ми и гледал иконите. Значи, тие се првите, ако може, и самиот кажеше, инспирација. И се повеќе се занимаваат и се интересира за уметноста, и полека му се отворат патишата, из многу случајни настани, но кои, како чиста случајност, не би предали ништо, ако не бил неговиот инстинкт и неговата интуиција и потреба да слика. Така како војник, 45 или 44 е мобилизан. Веќе крај на војната, и му цртал на другарите портрети. И помни некој од генералите, мислам генерал Шарас беше тоа познат име од војните генерали, и кој видел што црта мене ќе ми напреше на портрет, направил неја. И тој му кажа, па ти не си золе, ти има да учиш во ликовно. Тоаш конкурират и се запишал во средното ликовно училище во Скопје. Значи, некако оде многу работи во прилог, од тука ќе кажам еден голем момент за нашиот Светан Грозданов, кој случајно или намерно, во секој случај и едното и другото, во еден момент имате на изигрувате на важна улога во понатамошниот развој и просперитет на Вангелот. Во тоа време во Охридци има некој симпозиум и највидните имена од литературата, од уметноста, сега не знам точно од кои сите, меѓу кои Иво Андрич, Ото Биха ли мерен, и Цветан дали студент тогаш бил на Белградскиот факултет за ликовна, за историја на уметност, не, тој беше византолог. И му каже да ви покажам, а ние сме роднина со Цветан и Грозданов. Имаме еден човек што интересно црта, тогаш веќе Евангел црта. Што цртал? Тоа е може онај период кој го сместува некој во наивата, макар што и таму не е типичен наивец, како да речеме, хлебинците. И ги носите Иво Андрич и Ото Биха ли мерен, се стрикјаваат со уметноста и му останат печаток. И оттука почне, значи, интересот за Вангел и постепеното промовирање. После Биха ли мерен го промовират во една голема светска книга, во странско издание, са не знам точно, за наивата на светот. Со најголемите Русо од Франција, не знам, најголемите светски наивни уметници, меѓу кои и од Клебинската, и Иван Генералич, а Вангел е представен со сликата, ние викаме Кузман Капидан, тај е 1,20 на 1,20 м. Тој е Сердарот, фактически смртта на оплакувањето на Кузман Капидан, кај што гегите го носат на мајката и не да го плачат. Та слика е во та светска книга од Ото Биха ли мерен. И така полека се движат. Меѓутоа не застави да работат. Не застави да се трансформират. И целиот ход му е во едно живо движење и откривање. Како што тече реката на животот. Да. Ето, така. Да. Спомнавте, и тоа е навистина неубава вест, дека ќе се организира изложба со делата на Вангел Нумовски ова лето. На многу начини се одбележуваат 100-те години од раѓањето на вашиот татко. Еден прекрасен мурал се го краси Охрид во близина на местото каде твореше, каде живееше. Тоа е најинтересна идеја. Како гледате на тој момент, на таквиот начин на одбележување на Вангел? За муралот прво слушнав пред 2 години, да ви кажам. Тоа беше од Славко Певче, детето си, мозаицерот. Да, Никола. Николче, вика, шо мислиш, вака и така, годишнија не му вика, си поранил. 2004-та ке, 2024-та ке биде. И ова година, значи, почнал манифестирањето со календарот кој го издадов. Иначе, стручно го викаме издание на 6 колор репродукции со календарски податоци. Значи, календарот е секундарното содржина во календарот. И од тука се анимира помалу и дојда до идеја и до иницијатива луѓето. И во случај се јавија, значи, Лјупчо Жупан, нашиот галерист, чиј дете е во некоја невладина организација
Архрит, да. И друга дечки, некои се во 5 до 12, млади активисти вака на полето на културата. И јас знадов физим, нормално. Нели, тука се попрашени авторските права и дозвола, заради тоа што авторските права не подразбират само, или најмало подразбират користолюбие и вреднување материалното. Заштита на, заштита на нивото и употребата на делата на Ангел на Мозги. Значи, одма без збор, нормално мало. Не да се размисли тука амбиентот и така натака, меѓутоа, во секој случај, одличен потез. Одлично е изведала детските работата, морам да им честитам. Е, ево сега се вклучи и Обштината, горедвид просторот пред зградата, заради тоа што беше мало запуштен како многу чочина. Цело се... тоа каче добива една друга димензија. Да, интересна. Сега ќе добивате има перспектива, на друга димензија, да. И за тоа имат историја, да ви кажам. Целиот тој шо е денеска паркинг, позади музичкото, автомото, Стокомак, уште во југословенското време, кога почна да се распаѓа Југославија, нели се поделија, или уште не беше поделена, председатели има сите републики, ние го имаме, Кирил Григоров, Слободан Милочевич, Туџман во Хрватска и така. Еден, требаше еден од самитите, често има стредби околу договорот што правиме со Југославија, така? И се одржа во Охрид, дали Бујнеш, мислам Бујнеш беше. Горе. И сега дојде некоја предпоставка од протоколите од дека можна ќе дојдат, ќе барат посета на Евангел галеријата и ателието. И мислам Благо Силјановски беше тогаш градоначалник. Да. Брзо брзо се уреди простор, се асфалтира, иначе не можеме без кал да дојме дома. Значи бил себаб. Не, тоа е еднината. Секој дел, секој каче од градов ќе биде сигурно уредено само постепено. Не може секој да се сазва. Ето, беше повод да се уреди првобитно, а сега, ево, уште еднушка е повод да се уреди. И верувам дека ќе се напредуват и во тој план, ќе се уреди градов и секој каче да добиват една димензија, како доликуват на Охрид, како културен центар од веки веков до ден денеска. Суште ден наштан ќе се одбележи 100 годишнината од раѓањето на Вангел Лумовски во петок во организација на Лајонс клубот Лихнидос, кој слави 15 години постоење. Еден сегмент од културниот настан ќе биде посветен на Вангел Лумовски, ќе биде организирана една мала, скромна изложба која е во насока на одбележување на овој значаен датум. Да, затоа благодарам на професорот Зоран Тунтев, а секако и на Любчо Жупан, затоа што и двата проекти или се поддржани, или се мотивирани, или иницирани од Лајонс клубот. Значи, како што знам, и Любчо Жупан е да, и Лајонс клубот. Да. Значи, тука е Лајонс клубот. И исто така, значи, ми напред задоволство, ака и чест, што се сетиле и што иницирале и се мотивирани да прослават некоја 15 годишна претпоставање на нивниот јубилеј, да го поврзат и добре дојдена, така се погоди годината, и да одбележат 100 годишнината од Вангел. Меѓутоа, како што беа веќе предвидени две изложби во еднина ке ги имат, и се одлучив што да им дам, ми падна добра идеја на памет, нешто што не е често експонирано или најмалу експонирано, а е тоа, како ги нарече Бихали Мерин, Ото Бихали Мерин, скулптурални, архитектонски, скулптурални објекти. Значи, тоа се скулптури со архитектура, кои ги излагаше Евангел со трудбеник, како предприятие за градба и проектиране, имаше проектанско бюро во Труден, и тоа што му дадоа простор да работат скулптура, архитектура. И заедно со, како стручно лице, да спомниме Благо Манев, архитект, Бог да го прости, беше. Тој работеше на стручниот дел, значи, основи се правени, не е само скулптурата, туку се идени проекти и по нивоа на правене, тоа го имаше Благо... Не е важно, значи, и са од таа изложба ни остана 9
фотографи во една пристена големина од изложбата во Рим. За жал од макетите и многу луѓе ги пробаа, да ги најме ги баравме, ги бара и во градежниот факултет во Скопје. Имаше некои од скопјаните со знаење да не се таму видени така, дали се сочувани или не знам што е, но не ги најдовме. За среќа имаме една што не беше таму, покасно ја направи татко ми. И сега треба малку да само да реставрираме и така ќе видите изложена. Значи се работа за архитектонско скулптурални објекти, скулптури и архитектура кои ќе биде представени и ми падна исто една добра идеја што во светот е често пракса да се изложат плакати колку што имаме собрано од изложбите. За зал немаме од сите, ама имаме од доста значени изложби од кои посетители ќе добијат представа за неговото присуство во светот и во државата, така. Тука има неколку што се од групни изложби, кај што на две на насловна страна, да рече изложба на југословенската уметност, современа уметност, наивна современа уметност во Грузија. На плакатот е од Бангал слика, таа е собственост денеска на музеот на наивна уметност во Хрватска. Така да е на сепак добра изложба, ќе видите, на добра понуда за како информација, но и едно уживање во и во скулптурата, меѓутоа и во плакатите, заради тоа што секој пат имаат и во плакатот нешто интересно. Плакатот е посебна приказка во светот на уметноста. Особено плакат посветен на големи уметници и на големи изложби. На темава веројатно можеме да зборуваме уште неколку емисии. Сепак времето не е ограничено, оставаме нешто и за следниот пат. Да, може добро да се каже што дефинитивно уште ќе биде во Охрид организирано за одбележување на ова. Дека не кажавме све. Да кажеме или не, или друг пат? Ке кажеме. Значи тука е изложбата во организација на музеот. Поддржана од Министерството за култура, која ќе биде одржана во, како што спомнав преска, во куќата на Робевци, а може дел цртежи, тоа е посебна дисциплина кај Вангелце одржат, ако се издоговориме со Ману, верувам, нема да има проблем, во куќата на Уранија ќе биде. Терминот не е дефиниран заради ред околности, меѓутоа настојував, а и луѓето од музеот и Рена Шан. Разбор дека најдобро е за сите да биде во летниот период кога ќе имаме присуство и на дворешни гости, како земја, така и остранство. И една важна манифестација која е фиксирана 1. Спроти 2. август, како манифестација што почнаме со татка ми од 87 година. При отворањето на таа куќна наша галерија, домашна галерија, се одлучиме да биде на 1. Спроти 2. август, што тоа беше директор Владо Маленко на музеот, и организиравме биени лендерските камбани. Сите цркви одираа камбаните, така символично. Значи, тоа е една манифестација која е центарот на секако изложбата на слики на Вангел. Меѓутоа, секој пат е збогатена со музички настапи, со поетски настапи и со говори што се во знак на одбележување на денот Илинден, националниот празник Илинден и борбата на македонскиот народ за слобода, за самостојна држава. Дали е тоа низ поезија, дали најчесто низ поезија, меѓутоа низ пригодна реч на говорниците. И тука би напомнал дека тама годинашна Охридска Порта Лјубица е поддржана од Општина Охрид и градоначалникот Цаков, кој во секој случај на некој начин е, значи, ова манифестација е дел од одбележувањето на Општина во Охрид на ова јубилеј 100 години од раѓањето на Вангел. Зашто можам да изразам благодарност до сите, прочим, што се вклучи на овој или овој начин во одбележување на овој јубилеј. Ви благодарам многу на издвоеното време и на сите овие информации и сеќавања кои ги споделивте со нас и со јавноста. За Вангел Нумовски говорат делата, а за него може да се зборува и веројатно ќе се зборува уште многу и уште долго. Ви благодарам уште еднаш. И јас ви благодарам. А вам, почитувани, ви благодарам на вниманието. Останете понатаму информирани. Следете го Охрид Њуз.